сериозни анализи ќе се направат, а нема сега, после 5 или 10 години, кои се причините за кризите после распаѓањето на Советскиот сојуз, кои се главните причини за избивањето на оваа страшна источна криза, војната помеѓу Русија. Јас се нарекувам војна помеѓу Русија и Украина. Кои се причините? Значи, имаше едно време, ако се сеќавате, кога велат сега европските великодостојници, конкретно комесарката Урсула фон дер Лајен вели, меѓународниот ред е даденост и не може никој да го промени. Па да ја потсетам госпоѓа Урсула фон дер Лајен, меѓународниот ред биполарниот беше даденост до 90-та година. Да, па се промени. Се промени, да. Така што и овој Па нејзината земја се обедини. Па се обедини. Така што таа беше поделена. Во едниот дел живееше Ангела Меркел, подоцна канцеларка и нејзина премиерка, која беше министер за одбрана на Германија. А сега? А сега даденост. Значи, после 35 години тоа е даденост, не може да се менува, тогаш кога униполарниот свет треба да признае дека постојат повеќе полови.